Здраво на сите, добре дојдовте во моето ново видео. Денеска ќе правиме нешто што го правев и пред некое време, односно видео во кое што јас ви препорачувам филмови да ги гледате, затоа што знаеме често да ни е досадно и да бараме со сати филмови кои да го гледаме, па јас така решив малце да ви помогнам и да ви предложам кој филм уствари да го гледате според мене. Минатиот дел многу ми се допана што многу го поддржавте со тоа што имаше огромен фидбек, имаше видеото над 200 коментари и имаше се уште ми пишувате на Инстаграм кога ќе изгледате некој филм, фала што ми го предложи, многу се свигаше и така натаму. Така да решив дека нема шанси јас да не направам втор дел од тоа, па еве во ова видео повторно, ако не сте гледале првиот дел, ќе оставам доле линк, гледате го обавезно. Сега ќе преидеме на вториот дел со уште 5 филмови кои јас ви ги препорачувам. Ќе пробам да бидам што е можно пократок за филмовите, за да не навлегувам многу и да не ви објаснувам премногу. Првиот филм што ви го препорачувам е Gifted од 2017. Имам тука напишано ко notes, така да се надам дека не ви смета што малце ги читам, за да знам што точно да кажам, за да не заборавам нешто и така натаму. Значи првиот филм е Gifted. Тоа е драма во која еден човек ја чува својата внука, која почнува да оди на училиште, а претходно била школувана дома. Значи нешто слично на Wonder, и ова е драма со мала слична тематика, али не е воопшто слична уствари, али нема врска, двете се драми, ако ви се свигаше Wonder, ќе ви се свига овој филм. Таа смета дека не треба да оди на училиште зашто знае се и се двојот останатите. И таков и насловот Gifted, значи она е некако надарена. Ќе ви оставам и некои тука мали инсерти од трейлерот за да видите како она всушност реагира кога првпат се појавува во школа. Who can tell me what 3 plus 3 is? Everyone knows it's 6. Can you tell me what 57 multiplied by 135 is? Okay. Who 7,695. The square root is 87.7 and change. Да, мисле дека е попаметно од другите, не само што мислите, туку стварно ги знае одговорите на додека другите учат колку е 2 плюс 2, она знае колку е корен од не знам кој таму број. Така да многу интересна драма за едно надарено девојче што сигурен сум дека ќе ви се допаѓа. Ако сте по драми, овој филм дефинитивно е за вас. За вториот филм ќе ставам 2 филма, колку тоа звучи малце ретардирано, затоа што во првиот дел кој ви го предложив Джуманджи, читав многу коментари за Джуманджи дека Джуманджи ви се свиѓа, така да ако ви се свигаше Джуманджи, многу е очекувано да ви се гледани овие два филма, но како и да е, ви ги препорачувам Baywatch и Central Intelligence или Central или како и да е. Од двата филма го има Дуейн Џонсон, само што во Baywatch е со Зек Ефрон, а во Central Intelligence е повторно со Кевин Харт како во Джуманджи. И тука нема многу повише што да се збори, затоа кога ќе се спомнат тие, кога ќе се спомне дека имаат нов филм комедија, треба само да гледате во кои филмови глумат, да го пуштате филмот и да гледате и да се изнасмеете, затоа што тоа се небесни комедии што мислам дека нема на кој не му се свиѓаат и не му се смешни. И не знам зашто толку брзо зборам. Но како и да е, ако ви се допаѓа Джуманджи, ако сакате комедии со овие ликови што ви кажувам, дефинитивно Джуманджи што го предложи во првиот дел и Baywatch и Central Intelligence, гледате ги. И обично не гледате трейлери, затоа што не гледам трейлери за филмови, затоа што објаснуваат премногу, а некои трейлери знаат да дадат погрешна слика за филмот, да има лош трейлер, а филмот да биде добар, или да биде добар трейлерот, а филмот да биде лош. Така да трейлери не гледам скоро никогаш. А третиот филм што ќе ви го предложам е Creed. Ова е поише за машките, ова е баш онака машки филм, што не мора да значи, не ќе да судам. Може и некои женски го имаат гледан и им се допаѓа, може би вие ако сте женско би ви се допаѓал, на како и да е, се работи за бокс, така да што да ви кажам. Во главната улога е Майкл Би Џордан, кој мене ми е еден од поомилените глумци во последно време, сега беше и во Black Panther и многу други добри улоги што мене ми се врв. Тој го глуми синот на познатиот боксерски шампион Аполо Крид, кој починува во боксерски меч во Роки 4, ако ви е гледан филм уште од 1985-та, Роки 4, ако ви е гледан, памтите дека Аполо Крид умира во боксерски меч со Роки и сега филмов Крид е за синот, следејќи ги стапките на неговиот татко, неговиот ментор ќе биде баш Роки Балбоа, што нормално Силвестер Сталоне имаше дури номинација за Оскар за оваа споредна улога во Крид. Не го доби Оскарот затоа што таа година го зема, мислам, Марк Райланс за Bridge of Spies, но како и да е, беше феноменален и Крид е баш онака мотивирачки филм, машки филм. И сега за да испадам фер, како четврти филм ставам еден
женски филм, што не мора значи мене ми е гледан, али кога збориме за романса, најчесто го поврзуваме со женски. Јас прво го гледав филмов заради тоа што ја има Емилија Кларк, што е во Game of Thrones The Mother of Dragons, и многу ја сакам глумицата и решив да го гледам овој филм. Иначе е многу убава драма и доста емотивна, така да се надоврзам и од првиот што зборав, ако плачете на филмови, многу е веројатно дека ќе плачете и на овој филм. Што се работи имам запишано тука, таа девојка која има дечко, ама не е заљубена во него и мисли дека никогаш нема да се заљуби, почнува да работи и да се грижи за Вил Трейнор, кој е инвалид после сообраќајна несреќа со мотор, пошто ја изгубил желбата за живот. Значи цел е депресивен човеков, инвалид е и нема ништо желба за живот, цело време е таков ладен, депресивен и почнува да работи типкава што исто така мисли дека никогаш нема да се заљуби за него и сваќате тука што ќе се деси, но како и да е, се менуваат работите и многу интересен и е така многу убава драма, романса, што мислам дека дефинитивно ќе ви се свиѓа. Од филмов има и една убава песна што мислам дека е доста позната, песната се вика Unsteady од X Ambassadors, што можеби вака по насловот не ви текнува која е песната, ама кога слушнете мислам дека повеќето од вас би ја знаеле. И тоа е за четвртиот филм, идеме на петиот. И последниот филм за денес, се сетив дека во минатиот дел не ставив ни еден македонски филм. И сега за да додам чести да бидам баш фер, онака сакав да ставам во овој дел барем еден македонски филм и за да не ставам некој престар што сите ги имаме гледано тие постари македонски филмови, го ставив Джиган од 2016. А во филмов главна улога игра Мартин Ѓорговски, кој е феноменален, и режијата е на Вартан Тозија, кој во последниве години направи парче со неговите серии и филмови, што Вардан, ако некако стигнало видео до тебе, браво, свака част. А другите улоги имам запишано дека ги играат Никола Рестановски, Денис Абдула, Сара Климовска и така натаму. Има доста долга актерска екипа, но како да е, сите се феноменални и мене многу ми се свиѓа филмов, ако Джиган не ме гледам да го гледате. Слоганот на филмот е "Никој не е роден насилен". И сега ова морам да го прочитам затоа што е онакако 2-3 реченици до филмот што го опишува што се работи во филмов. Низа од свирепи околности претвораат тивко и повлечено момче во суров, бескомпромисен водач на група од фрлени штетеници од дом за деца без родители. Заедно тие тргнуваат во слепа одмазда кон светот за нивните ѕидови, што им нанел само болка и страдање. Светот во кој за нив постои само едно заедничко име — Джиган. Филмов е многу тешко да го најдете, што за жал е многу тешко да го најдете. Јас го гледав на промоцијата во 2016, али сега не знам кај да го најдете, зашто да не бидам нефер да ви кажувам за онлайн работи, ама мислам дека да го барате онлайн нема да го најдете, зашто не постои филмов онлайн да го гледате. Знам дека сега пред некој ден на 7 март мислам дека беше во кинотека на Македонија, така да ќе ви оставам доле јас во дескрипција линкот од официјалната Facebook страна на филмов Джиган. Лакнете ја, па можеби, не можеби, туку сигурно кога има проекција некаде, они објавуваат, така да ако видите да ви скочи дека има негде проекција филмов, дефинитивно одете и не ја пропуштајте шансата, затоа што денес е многу тешко, речиси го нема никаде филмов. Така да тоа ви единствениот начин да го гледате. Се изморив пак малце, бев побрз и бев пократок за филмовите, ама како што веќе многу од вас и ме веруваат поради првиот дел, затоа што филмовите што ги предложи Филип беа гледани и се согласивте дефинитивно дека се добри, или после тоа откако го направи видеото ги изгледавте филмовите и добив стварно убави коментари. Многу ми е мило што во коментари се отвори една цела дискусија со долги коментари со мислење за филмовите. Баш тоа сакам, значи да се вклучите и вие да ми напишете што вие мислите. Ако не ви се свига некој од филмовите, баш ме интересира да ми кажете зошто вас не ви се свига. Ако ви се гледани овие филмови, напишете ми коментар ваше мислење за нив. Како што реков, ако не ви се свиѓаат, кажете ми зошто не ви се свиѓаат, ако ви се свиѓаат, кажете топ е филмот, стварно гледате го сите, или кажете ми баш што вас најмногу ви се допаѓа во овие филмови. Ако не ви се гледани филмовите, тогаш јас дефинитивно ви ги препорачам, затоа што сите филмови што ги имам препорачано и овие сега препорачав 6, и во претходниот дел 5, така да сите ги препорачам затоа што за мене се сите добри и гледам онака поише да опфатам филмови што би им се свиѓале на сите, а не да опфаќам некои што знам со потешки тематики што се обично номинирани за Оскари во главните категории, што се малце
потешко сватливи, не би ги гледал секој, така да гледам баш да одберам некои филмови што мислам дека баш на сите би се свиѓале. Како и да не должам уште, ова беше Стефанатор со филмските предлози. Доколку некогаш ви е досадно и сакате да си пуштате филмче, а не знаете кој филм да го гледате, сега знаете, you're welcome. Тоа беше тоа за овој дел. Ве молам, пишувајте ми во коментари и на социјални мрежи од кој ќе гледате филмовите или воопшто мислење за нив. Баш ми е многу баш ме интересира, ми е многу сум изморен. Сега се вратив од факултет и снимав и седнав да снимам, искрено дури имам сончева светлина, после ми е потешко и така. Фала многу што гледавте ова видео, како што реков, кажете ми ако сакате трет дел од ова, затоа што ја би снимал многу делови од ова. Ако ви е интересно и ако сакате се уште да ви предложувам филмови, напишете ми го тоа и ставете лайк на ова видео и субскрајбнете се на мојот канал за уште вакви видеа и многу други различни. Ако не кажав уште еднаш ќе се повторам, фала ви многу за поддршката и ние ќе се видиме во наредното видео утре. Чао.